Нека се снимам више. Више пре. Што е тоа? Дај. Дај. Сепак, како што не информира од Скопскиот аеродром, освен двата авиона кои слетале во Охрид, откажани се другите седум планирани. Се очекува состојбата да биде иста во текот на вечерта, а со нормална работа Скопскиот аеродром би требало да продолжи утре. Маглата и влажните коловози во отежнаа и возењето на повеќето патни правци низ Македонија, иако нема забрани за движење, од Автомотосојузот велат дека видливоста се движи од 50 до 70 метри и препорачуваат носење на зимска опрема и внимателно возење. Освен во сообраќајот, наглите промени на временските услови лошо влијаат со здравјето на најзагрозените групи. Тоа особено ќе се одрази на хронични болни, особено астматичарите, хронично устивна болест на, овај, особено кај пушачите, срцевите болни. Облечи ги. Се разбира, треба да внимаваат оние што имаат висок притисок. Облечи ги. Граѓаните велат дека поради тешкото време се претпазливи и не излегуваат од дома без посебна причина. Хронично болните, ја мислам дека им е потешко во овакви временски услови сигурно.